Почитувани сограѓани, во однос на детската и социјалната заштита, ние ќе се заложиме за отворени на објект од детската градинка Павлина Велјанова во село Тркање и заеднички објект во село Горни Подлог. Со изградбата на нови простори до основното училиште во село Тркање, ќе отвориме објект на детската градинка Павлина Велјанова за згрижување на децата од Тркање. Местоположбата на Горни Подлог, Долни Подлог и Мојонци е добра основа за отворење на заеднички објект на детската градинка Павлина Велјанова за згрижување на децата од овие три села. Обезбедување на посебни фондови за поддршка на ранливите категории на граѓаните е исто така еден од нашите приоритети, а во исто време ќе се погрижиме за отворење и функционирање на девет центар за деца со аутизам. Реализацијата на проектот за изградба на старички дом и воспоставувањето на мобилни сервис служби за помош на стари и изнемошни лица ќе овозможи да ја подигнеме грижата на повисоко ниво за нашите невозрасни сограѓани. Ние сме во служба на граѓаните и ќе работиме за поосигурна иднина на сите.